Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Согласно надлежностите кои што ги има Министерството, јас не само апел, туку имам и задено да сите општини, бидејќи најголем дел во делот на легализација на диво градби постапуваат општините. Министерството на транспорт постапува во делот на инфраструктурните проекти од прва категорија. И до Државниот градежен инспекторат, и до општините. Имам и задено да тие мора да постапуваат согласно надлежностите кои што ги имаат. И затоа и согласно плановите кои што се донесени за Охридско-Струшкиот регион и за другите региони мора да се постапува. Значи општините мора да постапуваат во согласно надлежностите кои што ги имаат. Трпеновски од антикорупцијска комисија беше тие предмети се кај нив, вели дека се соочува со дописи во кои што главната реченица е дека се ненадлежни институциите. Сите се прават ненадлежни и ја префрлаат топката еден на други. Изјава од типот дека ненадлежни институции не признаал. Во сите закони е многу добро објаснето кој за каде е надлежен. Согласно, значи децентрализацијата која што е направена и добивањето на надлежности на општините, општините се исклучиво надлежни, посебно во втора категорија, да решаваат по предметите. Така да тој тип на ненадлежност воопшто не го признавам, бидејќи навистина се знае дека Државниот градежен инспекторат е за прва категорија, општините се за втора категорија. И тука апсолутно нема дилема. Од типот ненадлежен сум, то веројатно некој сака да каже дека не сака да постапува. Инаку во законите, и во законот за градење, и во законот за легализација апсолутно е напишано добро, многу добро, во тоа кој каде е надлежен. Така да од тој тип отфрлам секакви со индигнација, секакви спекулации дека некој не е надлежен. Значи, апсолутно јасно е кој каде е надлежен. Имаше предлози централната власт да ги преземе ингеренциите за сите работи. Да, апсолутно, јас тогаш го кажав тоа и пред година денес стојам за тоа. Законот беше доставен до сите пратенички групи. Меѓутоа, за жал, се распушти собранието и законот не се донесе. Министерството, согласно и насоките што ги имаше на владата, доставивме посебно во делот на превземање надлежности во делот на плажите. Меѓутоа, за жал, измената на законот за градежно земјиште во тој дел не помина. Не помина и законот за нов начин на легализација на дивоградбите. Останувате на тоа? Исто тој закон беше доставен. Значи, видете, многу чисто пати објаснувам дека не е до предлагачот. Министерството и владата, како и одреден број на пратеници, може да поднесат законско решение. Законот се носи во собранието. Значи, ние како министерство, како влада, не можеме да ги донесеме законите. Законите ги носи собранието. Ние испорачавме предлог на закон, во кој што многу јасно беа наведени сите работи кои што треба да бидат направени. Од делот на цената, како се одредува за делот на комунали, плюс казната која што ќе треба да ја платат за изградените диви објекти, така да одземени беа тука и социјалните случаи и така натаму. Меѓутоа, за жал, собранието не го донесе овој закон. Законот беше 2-3 месеци наназад пред распуштање доставен до собранието. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.